За граѓаните оваа прослава на Нова година ќе биде поразлична од другите. Кафејаните, рестораните и хотелите најверојатно нема да организираат новогодишни забави согласно мерките за заштита од пандемијата. Месец декември, во кој остваруваат најголем приход, велат годинава за нив е загубен. Граѓаните новогодишните празници ќе ги поминат дома. Каде планирате со новогодишните празници? Дома. Само дома. Не знам, ќе видиме, може дома, може негде, ако има нешто отворено, ќе се оди, ако не дома, ќе се. Најверојатно нема да биде отворено, така најавуваат. Дома. Имам домашен амбиент. Никаде, дома. Корона кризата ќе ги остави угостителите со мали или скоро никакви приходи во претстојните новогодишни празници, а ваквата состојба може да доведе многу од нив и да затворат. За да не дојде до тоа, од Независната угостителска комора предлагаат парите од предновогодишните забави кои се организираат од фирмите да се донираат за спас на секторот.